Судиите од Штипскиот основен суд се откажаа од дел од платата, донираа за борба со ковид-19. Одлуката е донесена денес, а истата била едногласно поддржана од сите 13 судии во Основниот суд. Од судот не соопштија за колкава сума се работи под образложение дека тоа е доброволен и личен чин. Средствата кои судиите ги донираа се веќе уплатени во Фондот за борба против ковид-19. Сите судии ја истакнаа свесноста за ситуацијата во која се наоѓа државата и ја покажаа својата солидарност и одговорност. Истакна претседателот на Основниот суд Штип Ѓорги Андонов. Првично со одлука на владата предвидено беше сите избрани и именувани функционери да земаат минимална плата, односно 14.500 денари за месеците април и мај. По иницијатива на Здружението на судии, Уставниот суд ја замразна одлуката, а потоа и ја поништи, па одлуката за тоа дали и колку ќе донираат ја донесуваат самите функционери.